Јас сум Солза Грчева, професор, инаку претседател на Советот за образование и наука на Социјалдемократскиот сојуз. Ние сме вечерва во Битола да разговараме со граѓаните за нашето образование во Македонија, за кое сме сведоци дека е многу отидено на ниски гранки во последниве години. Не постои сектор во образованието кој што не е отиден во својот квалитет надолу. Токму затоа овој совет стана еден од најактивните совети, бидејќи моравме да целиме многу сектори, многу сегменти. Сведоци сме на промашени, прескапи проекти од владата, сведоци сме на една со ништо непредизвикана казнена политика која што ни се случува. Сведоци сме на опаднат квалитет на образование, на избегани студенти во еден правец, најчесто во Европа и во други земји, така да имаме полни раце работа. Вечерва сакаме да кажеме дека има надеж да го вратиме образованието во правиот колосек, пред се во нормалниот колосек. Веќе не зборуваме ни за европски вредности. До таму е отидена работата на криво. Значи, да ги презентираме пред битолските граѓани, пред публиката од образование, пред се, нашите политики кои што се остварливи, нашите мерки кои што ги имаме предложени во нашата програма и мислиме дека еден од најголемите приоритети на новата власт, на власта на Социјалдемократскиот сојуз, ќе биде образованието да се врати на правиот колосек, бидејќи тоа е конечен темел на секоја современа економија. Друг избор немаме. Очекувам убава дебата, очекувам, Битола е универзитетски град, но и град на многу училишта, на многу разни образовни установи. Очекувам една богата дебата од која што ќе исцрпиме и натамошни мерки кои што можеме да ги внесеме.